Почитувани, ништо не е сменето во ВМРО-ДПМНЕ. Дублерот на Груевски, Христијан Мицковски, се опкружил со личност која се претставувала како исцелител. Лазар Јовевски е стратешки соработник на Мицковски од областа на трудовото право. Истиот, Лазар Јовевски, своевремено му асистирал на самопрогласениот исцелител и јасновидец Тино Кајшаров. Низ медиумите кружат фотографии и видеа на кои се гледа како Јовевски му помага на Кајшаров, односно ги придржува лицата кои паѓаат, откако исцелителот ќе ги исцели. Груевски ангажираше гатачки, Мицковски исцелители. Ако Гордана Силјановска е за поништување на договорот од Преспа, ако за неуспешниот претседателски кандидат за Албанците нема место во Република Северна Македонија, тогаш не може да очекуваме ништо ново, европско и прогресивно од ВМРО-ДПМНЕ. Појавувањето на Игор Дуруловски во листата која наводно треба да ја обновува државата, значи најава на соништата од минатото за уривање на парламентарната демократија во земјата. Мицковски продолжува со безидејноста, ангажира лица кои биле десна рака на самопрогласени јасновидци и исцелители кои манипулирале со граѓаните, наводно лечејќи ги со крајно сомнителни методи. Ви благодарам.